Секојден многи користиме нашите мобилни уреди за голем број на активности и работи. Во некоја насока и зависиме од нив. Многу е битно да знаеме како да ги подесиме поставките за приватност на нашите мобилни уреди. Прво, ќе започнеме со уредите што го користат оперативниот систем Android. Ќе ги видиме пермисиите на апликации, Google Play Protect, Screen Pin и Find My Device. Ако отидеме во подесување на нашиот телефон, приватност и под Permission Manager, може да ги видиме сите ресурси на телефонот, како се искористени од апликациите што ги имам инсталирано. Ако кликнеме на било кој ресурс, ќе може да ги видиме апликациите што го користат тој ресурс. Со клик на било која апликација, можеме да го промениме начинот на кој што таа апликација го користи нашиот ресурс. Google Play Protect е вграден во самиот Android, кој што го сканира телефонот редовно. Ако забележиме некогаш дека имаме потреба од сканирање на нашиот уред, можеме по наша иницијатива да го сканираме телефонот. Ако имате потреба да го дадете Ако имаме потреба да го дадеме телефонот на колега, пријател или другар, да види нешто или пак да се јави, можеме да закачиме одредена апликација која што само таа ќе може да ја користи. Во спротивно, ќе треба да биде отключен телефонот. Од кога ќе стартуваме апликацијата и кликнеме на коцката за да ги видиме сите отворени прозорци, треба да тапнеме на нашата отворена апликација и да одбереме PIN. Пред се, за да го користиме Screen Pinning, мора да го активираме во поставките на нашиот телефон. Find My Device треба да е вклучено во поставките на системот. Во ситуација кога би го изгубиле уредот, треба да ја посетиме страната google.com/android/find и да се логираме со истата корисничка сметка која што имаме на нашиот телефон. Тука ќе можеме да го лоцираме нашиот мобилен уред, ако е поврзан на било каква мрежа, дали мобилна или пак интернет. Мобилните уреди што користат iOS оперативен систем. Прво ќе ги видиме пермисиите на апликации и Find My Device. Пермисиите на апликации се во поставките на приватност. И тука може да ги најдеме сите пристапи на нашите апликации, според сервис или пак според апликација. Ако кликнеме на некој од сервисите, пример на камера, ќе можеме да ги видиме сите апликации кои што го користат овој ресурс и можеме да ги исклучиме директно од тука. Или пак ако скролнеме најдоле, може да ги видиме сите апликации. Со кликнување на било која апликација, ќе ни се отвори прозорец каде што можеме да ги видиме сите ресурси што ги користи таа апликација и да ги промениме од тука. Find My Device прво треба да биде вклучено во поставките на нашата корисничка сметка на телефонот. Во iCloud, Find My Device и да го активираме ресурсот. Од кога ќе биде вклучено, ако имаме ситуација каде што е изгубен нашиот мобилен уред, ќе треба да се логираме на страната iCloud.com со нашата иста корисничка сметка како на телефонот и да можеме да го лоцираме телефонот каде се наоѓа ако е поврзан на било каква мрежа.